помните, батарейка. Така што приведувате ни повторно сме надвор од студиото на АР Телевизија, а наши денешни домакини се бидат Павло Гумерен, море постреди на Белгија на Рачката амбасада и ако да се сака прокладна постранја на Борта Буряко. Не знам што очекувате да ми денес, но сигурно биде многу поинак полон од минатиот пат, значи и денеска одразно три прекрасни дами, а тема